Од утре започнува асфалтирањето на улицата Лески, која што е главна сообраќајница во штипската населба Баби. Денес се работеше на подготвителните активности, односно на отстранување на стариот и оштетен слој асфалт. Ова ќе биде воедно 14-тиот проект на општината и на градоначалникот, со кој што се инфраструктурно уредува градот, односно се обновуваат и реконструираат патишта. Вредноста на проектот е околу 2 милиона денари, а го реализира градежната фирма Стојменов од Кочани. Се очекува до крајот на неделата, евентуално следната, да биде завршена и оваа улица. Ова е повеќе од добра вест за жителите на оваа населба, зашто состојбата беше лоша, а реконструкција жителите чекаа со децении. Редно беше. Пат беше за никаде, дупки, коли се испокршија, ја, моето дете е таксист, па се жале, не останаа гуми и така убаво е. Стварно е убаво да се направи и за се. И за нас пешаците, и за дечиња одат на школа. По завршување на улицата Лески, машините се селат во населба Железничка, каде е предвидена реконструкција и асфалтирање на повеќе улици.